то никога ще не е любов, реално. Побегната любов. Не, чека малко. 2 секунди. Мъката за мене представува дружба, а пред се затоа што мислам дека тука имам израснато на некој начин, ми има формирано како личност, а за сите, не знам, добри вредности и културни вредности што ни ги представува МКЦ со сите изложби, концерти и представи што имаме прилика да ги гледаме. И мислам дека на некој начин има голем удел во тоа што сум јас денес. Платформа на која што може лично јас да дојдам и да имам собствен развој и сите околу мене да дојдат и да разменуваат и да имаат развој прво собствен, а со тоа и групен, и обштествен, и културен. Кој што сите веќе знаеме, немаме многу места за концерти, односно музички настани во Скопје. Односно Music Venues снемавме буквално, а МКЦ е една од тие онака долги години што постои и трае и представува супер сала и место за собир. Младичкиот културен центар секоја година има повеќе настани отколку што има работни денови и тоа звучи малку исцрпувачки за целиот тим, но на крајот од денот се сногиаме и го правиме МКЦ да биде тоа што е и тоа што сите сакаме да биде со можностите што ги имаме. Знам дека моментално е составен од многу добар тим, кој што вистински работи на програмата годишна на МКЦ, да ние тука во Скопје имаме што да видиме. Секогаш сум имала поддршка од страна на МКЦ, секогаш кога сум сакала да направам концерт, кога сум имала некаква идеја, исто така кога сме сакале со било кој да учествуваме во некој фестивал, сме имале таа прилика и секогаш било преубаво искуство. Иако културата е многу е релативно политичко нешто во една земја, кога почнува да се меша и да се прља во вакви места и институции кои што се чисти, треба да бидат да ја даваат слобода и мир на младите кои што доаѓаат и ги посетуваат истите, нели? Колку и да сакаме да дадеме отпор, до некад има нека граница каде што колку повеќе се опираш, толку повеќе нештото онака се троши и го губиш, а ние не ќе ма да го изгубиме МКЦ. Со многу нешта, со многу локации, со многу работи во градов се случува истото, а навлегуваат политичари и едноставно лоши политики малце го уништуваат. Сметам дека нема потреба од тоа во МКЦ. МКЦ не е место каде што некој треба да си ги мери силите. МКЦ се уште тој дом на млади со сите те изложби, представи, филмски проекции и работилници за деца и детскиот креативен центар и планетариумот и Страво млади и МОД и Синедес и Бело ноќ. И прашањето сега е што правиме, за што се бориме, бидејќи мене ми изгледа како да пробуваме да спасиме државна институција од самата држава.